Топ тема на ваша страна анализираше дали неуспехот на референдумот и слабиот одзив се должи исклучиво на бойкотот од членството и симпатизерите на опозицијската ВМРО-ДПМН и каков одзив имало гласачкото тело на владеачката СДСМ. За да биде што е можно поверодостојно и попрецизно, ги анализиравме резултатите само во општините, каде што на локалните избори кои се одржаа пред точно една година, имаше директен дуел меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН, или пак дуел меѓу кандидати од двете партии и независни кандидати, вкупно 57 општини. Мора да се нагласи дека станува збор за два различни избирачки процеси и две диаметрално спротивни теми на кои влијаат многу фактори, како што е задоволството или незадоволството на гласачкото тело од политичарите, локалната и централната власт и секако тежината на референдумското прашање и самиот процес која доведува во прашање можноста за ист или подобар резултат. Во анализата ги користиме исклучиво официјалните податоци од Државната изборна комисија, објавени на нејзината веб страна за локалните избори и за референдумското гласање. Во неделата, 37.687 граѓани излегоа на референдумот и се изјаснија против договорот со Грција, и за нив не може да се утврди политичката провиниенција и дали и како гласале на локалните избори. Најголема разлика има во општина Битола, каде на локалните избори кандидатот на СДСМ Наташа Петровска, која го доби градоначалничкиот мандат, освоила 31.337 гласа, а на референдумот 24.852 битолчани го поддржале договорот со Грција, што е за 6.485 гласа помалку. Во Охрид, градоначалникот на СДСМ Јован Стојановски победи на локалните избори со вкупно 18.262 гласа на своето конто, а во неделата за гласале 14.401 граѓанин, или 3.861 глас помалку. Во Велес, градоначалникот од редовите на СДСМ Аце Коцевски го доби мандатот со освоени 15.962 гласа, а во неделата на референдумот позитивно се изјасниле 12.599 граѓани, или 3.531 глас помалку. Во Прилеп, кандидатот на СДСМ Илија Јовановски победи на локалните избори освојувајќи 23.607 гласа. Во неделата, договорот со Грција го поддржале 20.451 гласач, односно 3.156 помалку. Голема разлика има и во Кочани, каде на локалните избори кандидатот на СДСМ Николчо Илиев освои 11.622 гласа, а во неделата позитивно на референдумот се изјаснија 8.778 граѓани, или 2.844 помалку. Интересно е што и во Струмица има голема разлика во резултатите. Во октомври минатата година, Коста Јаневски од СДСМ победи на изборите со 18.502 гласа, а на референдумот поддршка на договорот дадоа 16.001 гласач, или 2.501 глас помалку. Слична е сликата и во скопските општини. Со исклучок на Центар и Бутел, каде што на референдумот има подобар резултат, односно поголем број на гласови од локалните избори, во сите останати општини исходот одеше на штета на позитивниот исход на референдумот. Најголем пад во бројот на гласови има во Кисела вода, каде Филип Темелковски победи со освоени 17.154 гласа, а на референдумот за е заокружено од 14.313 гласачи, или 2.841 глас помалку. Негативна разлика има и во Ѓорче Петров, каде градоначалникот Александар Наумовски доби 13.155 гласа, а договорот со Грција го поддржаа 10.572 граѓани, или 2.583 гласа помалку. Обштината во која имаше убедливо најмал одзив на референдумот од само 16,97% е Струмичко Ново село, каде градоначалник е Боро Стојчев од редовите на СДСМ, осуден па помилуван за шверц на цигари. На локалните избори тој освоил 3005 гласа, а во неделата на референдумот поддршка на договорот му дале 1756 граѓани, односно 1249 гласа помалку. Во анализата на податоците од локалните избори и референдумот, топ тема на ваша страна не ги обработи Тетово, Струга, Кичево, Куманово, Чаери, Шуто, Оризари, бидејќи во овие општини на локалните избори немаше директен дуел меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН, иако имаше коалиции и јасно групирање.